Ракот на дебелото црево напаѓа сѐ помлади луѓе, заболуваат лица помлади од 50 години. Во изминатиот период во Македонија биле регистрирани 3700 смртни случаи од рак на дебело црево. Министерот за здравство Венко Филипче го повтори ставот дека примарната здравствена услуга останува темел за унапредување на здравството, меѓу другото и за рано и навремено откривање на карцином на дебелото црево. Ќе продолжиме и понатаму да вложуваме во превентивните програми, пред сѐ во изведувањето на ФОП тестот, кој што дава одлични резултати во раното откривање на оваа болест, со тоа целосното излекување и нормално намалување на трошоците на лекување. Најдобрите опции за третман на оваа болест денес ги изнесоа бројни доктори од земјава и странство на меѓународната конференција во клиничката болница Аџи Бадем Систина. Пред присутните се обрати директорката на болницата Јана Марин и Владимир Димов, специјалист по општа хирургија. Ги обединивме на едно место водечките интернационални и домашни професионалци во таа област, со кои овие два дена ќе зборуваме и ќе размениме искуства за најдобрите опции за третман на карциномот. Започнуваме кампања во која што ова што ние тука го збориме на начин кој што ќе биде достапен на обичниот граѓанин, да му го доставиме и да ја подигнеме неговата свест. Најавено е учество на 40-тина еминентни доктори, предавачи од повеќе земји од Европа и Азија, кои ќе ги изнесат своите искуства и достигнувања пред 150 учесници на работните сесии.